Снима настано, т.е. согласно со регулативата за заштита на лични податоци се разбира. А со тоа што ќе ве напоменам дека нормално ова ќе биде користено само за целите на проектот, нема да биде на некој друг начин дистрибуирано или да биде без некакво одобрение во согласно со регулативата на македонската регулатива која што се однесува за заштита на лични податоци. Ви благодарам на сите, уште еднаш ви посакувам добре дојде. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Голем број од вас што покажа интерес да бидат дел од ова предавање, односно од овој настан. Имаме интересни предавачи, имаме можност да видиме искуства од светот и се разбира спојувањето или можноста за степенот на имплементираност на електронското здравство во македонскиот систем. Се решивме со нашиот тим ова предавање да биде претежно во однос на практичниот дел, кој што најголем број од нас и не засега, како инженерството значи влие во медицината, кои се бенефитите од тоа, односно кои се придобивките, кои се негативните аспекти и она која што повеќе можеби сите нас не интересира, бидејќи претежно сме овде од Македонија и самиот настан е на македонски јазик, ќе биде говорот кој што ќе го имаат представниците од клиничката болница Штип, директорот на клиничката болница Штип, со оглед на тоа дека го покрива југоисточниот регион во Република Северна Македонија и се разбира оној без кој што не можат значи да се процесуираат сите тие термини кои што се закажуваат, а тоа е раководителот на мој термин при клиничка болница Штип, Владе Рибарев. Пред да поминеме на тој дел, ќе се разбира дека воведот мора да биде значи од практичен аспект. Јас и колешката Марија Амповска успеавме значи да направиме некои истражувања кои што се однесуваат на европската регулатива која што ја имаме и е во согласност со нашето македонско законодавство, со тоа што ќе дадеме некои напатствија за влијанието на европското електронско здравство на македонскиот електронски здравствен систем и на здравствените услуги и се разбира на регулативата која што некоја е донесена подоцна, обидувајќи се да го следи модерниот тек на сите промени или на оние иновативности кои што се однесуваат во делот на медицината, а веќе се дел од нашето секојдневие. Ова е мојата презентација на која што ќе се биде значи кратка во однос на европската регулатива и еден дел сегмент во кој што ја поврзувам информацијската и комуникацијска технологија во здравството, бидејќи влијанието нејзино е најголемо во овој дел. Имено информацијската и комуникацијската технологија се во многу блиски врски со самото електронско здравство. Начинот на кој што гледавме ова да биде представено, односно истражувањата кои што доправа ќе бидат, се однесуваат на истражувачки методи кои што веќе ние ги користиме со правна анализа на акти, со синтеза на податоци и се разбира она кое што може би највеќе во моментот не помага се интервјуата со респектабилни личности кои што може да дадат имаат дел и влијание во креирањето на информатичкиот систем во здравството. Каде се почетоците? Значи почетоците доаѓаат во однос на европскиот правен режим кој што се однесува на јавното здравје, односно на јавната здравствена грижа и се разбира дека многу поголем дел знам дека вие сте сега слушачи кои што се и од медицински факултет, и од правен факултет, и од електротехнички факултет, но ние ќе се и се разбере дека има граѓани кои што се заинтересирани за оваа тема. Меѓутоа, мораме да ги се обидуваме значи ова да биде пристапно за секоја област и за секој интересент кој што можеби понатаму ќе се развива во оваа тема. Зошто е важна Европската конвенција за заштита на човекови права? Скоро сите земји има потпишано, особено значи
земјите од регионот и земјите членки на Европската Унија, со тоа што Европската конвенција на заштита за човековите права е онај двиг, основен документ врз основа на кој што се креираат и европските документи, односно договорот од Лисабон или договорот за функционирање на Европската унија, и се разбира акционите планови понатаму, а соработката која што се има со Светската здравствена организација и препораките кои што истите ги дава и политиките кои што Европската унија ги прави. Она кое што сакам да го напоменам е дека COVID-19 донесе нови промени во однос на тоа дека ја суспендираше Европската конвенција за човекови права во однос на здравјето, бидејќи епидемиолошката состојба која што веќе постои неколку месеци во не само во нашава држава, туку во светот, предизвика да се донесуваат, значи, и да важат посебни правила, или да се секоја земја, значи, да донесува акти согласно нивното национално законодавство, а да бидат во согласно со зачувувањето и заштитата на здравјето на луѓето. Договорот за функционирање на Европската унија во член 168 исто така го регулира, значи, јавното здравје, со тоа што укажува на заедничка соработка и кооперација на сите земји членки во изградба на европијаните или на лицата кои што се наоѓаат на европско тло, со тоа што тие укажуваат на меѓусебна соработка институционална, но сепак и на ниво на регулатива, односно на ниво на легислатива. Со оглед на тоа дека здравствената политика, односно здравствената регулатива или здравственото право е исклучиво, значи, во доменот на националната регулатива на секоја земја членка на Европската унија, тоа мораме да го напоменеме, меѓутоа главната рамка или правната рамка сепак е дадена во договорот за функционирање на Европската унија и се разбира во стратегиите и акционите планови кои што константно Европската комисија и Европската унија ги донесува. Зошто е спомената, значи, стратегијата од 2007 година, значи здравствената стратегија Together for Health или Заедно за здравје е еден пристап кој што Европската унија го имаше за 5 годишен стратегиски план. На секој 5 години, нели, ја донесува нови стратегии, врз основа на кое што го уклучува, значи, заштитата на доброто здравје, на врз основа на старењето на популацијата во Европа, заштитата на здравјето определени threats или закани, и динамиката на здравствените системи кои што ги имаат, но динамиката поврзана со новите технологии. Всушност, овде доаѓа и на некој начин, ајде да ја кажеме, ренесансата на електронското здравство. На овој начин, овде се набројани, се разбира, значи, и Европската здравствена програма, кои што секојаш се поврзани со активностите кои што Европската унија генерално, значи, ги презема на нивното супранационално ниво, но сепак се имплементираат на национално ниво на земјите членки на Европската унија, и се разбира на аспирантите, како што е Република Македонија, Република Северна Македонија. Анализите покажуваат дека скоро секоја земја членка има национална здравствена, електронска здравствена програма, врз основа на кој што ги донесува своите протоколи, односно своите правилници за работа. Многу важно мораме да ја спомнеме, значи, здравствената, Светската здравствена организација, во која што на незиното собрание врз основа на двете резолуции кои што ги има донесено за електронско здравство во 2005-та и 2013-та година, се труди да направи една стандартизација на електронското здравство и на тој начин, значи, да се зборува за интероперабилност на сите стейкхолдери или на сите учесници. Се разбира дека електронското здравство, значи, во пошироко смисла на зборот, не можеме само да го поврземе, значи, со електронскиот здравствен систем, туку станува збор или со електронските здравствени картони кои што се нарекуваат, или електронската здравствена картица. Меѓутоа, во принцип, се што се подведува или се проширува под ова електронско здравство, значи, би било и телездравството, значи, мобилното здравство, кое што е многу популарно, особено сега со
COVID пандемијата, односно периодот во кој што се наоѓаме. Понатаму, влијанието кој што социјалните медиуми ги имаат во здравството, многу луѓе значи ги користат социјалните медии во однос на телевизија, значи електронски медии, значи без разлика, значи секој начин на кој што и ние пристапуваме или добиваме определена информација. И оно кое што е многу важно е значи биг дата во здравството, односно информацијските податоци кои што се складираат и врз основа на кои што се креираат многобројни функционирања на здравствените системи, односно на електронските здравствени системи, апликациите, платформите и она кое што е најважно е се разбира правната рамка која што се однесува на електронското здравство, за која што колешката Марија Амповска значи ќе зборува детално и ќе се фокусира детално на македонското електронско здравство, односно на легислативата која што се однесува во оваа проблематика. Во едно истражување кое што е направено значи од Светската здравствена организација за земните членки е воспоставено дека во 2016 година е направено ваквото истражување, се однесуваше исклучиво на електронско здравство. Се добиени значи следниве резултати кои што вие ги гледате веќе на презентацијата, станува збор дека 84% од земните членки на Европската унија, кои што се дел се разбира од Европскиот регион за на Светската здравствена организација, значи имаат политики кои што го подржуваат прогресот и постигнувањето, односно работат на определени цели во универзалното здравствено во универзалното здравство во кое што основата е нели на јавното здравство се развија. 70% од овие држави значи имаат национална електронска здравствена политика или стратегија, што можеме да кажеме дека и покрај тоа што Република Македонија не е значи во земја членка на Европската унија, ние можеме да се пофалиме во овој дел дека ние веќе тоа го имаме. 69% од земните членки на Европската унија значи кажале дека имаат финансиска поддршка за да можат да го имплементираат националната електронска здравствена стратегија или политика која што е воспоставиле, односно ја донеле. 60% значи имаат имаат национален здравствен електронски систем или health system. Informatical system и 89% земите членки значи пружат или инвестираат во образованието или во тренирањето, односно во обуките кои што се однесуваат на користењето на информацијската комуникацијска технологија и на електронското здравство. Што се разбира дека тоа се разбира високи проценти. Европските политики и акции значи имаат за цел се разбира да го заштитат здравјето, да го подобра здравјето на европските граѓани или европските или луѓето граѓаните кои што моментално се нашле во Европа се разбира, ја поддржуваат модернизацијата значи на здравствената инфраструктура и имаат за цел да го подобрат и да го направат поефикасен европскиот здравствен систем. Овде се значи само делот за подобрувањето на здравствените системи врз основа на тоа што работат се разбира на прекугранична здравствена грижа на европска референтно мрежување кое што е многу познато се разбира и Health овде влегува или електронското здравство со тоа што се нуди дигитална здравство и грижа и она што е многу популарно а се поврзува со Европската здравствена унија а тоа е EU for Digital предпоставува мрежување на неколку болници, врз основа на кои што учествувале од тие 300 болници, имаат 900 единици, значи имплементирани своји податоци врз основа на болести, врз основа на анамнези кои што ги имаат за пациентите и тие можат да ги разменуваат ваквите податоци. Понатаму, значи, оно кое што сакаме и го поврзуваме со денешнината, односно со актуелната состојба, е она кое што Урсула вон дер Лајан, председателката на Европската комисија, во октомври го изјави, а тоа е дека не може да се чека, значи, да заврши пандемијата, за да може да се направат сите подготовки, да може да се, подобри или пак да се поправи, ајде така, репарација да се направи, значи, на минатото заедно,
иднината, меѓутоа се заснова на тоа дека е потребна строга или јака основа за во сите 27 земји членки на Европската унија, за да може да се го детектираат, да се подготвуваат и соодветно да реагираат, значи, на Европската здравствена унија. Од овој дел, оно што ќе го споменеме е и ќе се префрлам на делот за Македонија, бидејќи ги споменуваме користењето на информатиската и комуникацијска технологија, и ова се податоци за првото тромесечие на територијата на Република Северна Македонија, со тоа што можете да видите дека овде се уште не се гледа или се уште нема инфлуенца, односно се уште го нема влијанието од ковидот. Бидејќи првото тромесечие, значи, се знае, тоа се првите месеци делумно опфаќа, значи, од делумно потпаѓа, значи, март месец се разбира целиот во кој што пандемијата започна, и дел од четврти месец, меѓутоа анализите се направени, дел од анализите кои што повеќе ќе ги видиме се за првите три месеци, кои што претпоставувам дека многу ќе ве заинтересираат. Така да, направени се, зошто ни е потребно? Ние зборуваме за електронско здравство, ние зборуваме за информацијска и комуникацијска технологија, меѓутоа, како ќе ги добиеме овие можности? Дали некој може, има идеја? Значи, овие можности исклучиво можеме да ги добиеме преку интернет. Не постои друг начин како ние би се поврзале, како ние би се сврзале, ако не постои интернетот. Што значи дека влијанието и употребата на интернетот е наше секојдневие. Односно, сето она кое што предпоставува наше нормално веќе функционирање е дел од интернетот или дел од платформите кои што ние ги користиме, без разлика дали се тоа социјални платформи, дали се професионални платформи или се некакви други вмрежувања. Како и да е, значи, Државниот завод за статистика на Република Северна Македонија за првото тромесечие за 2020 година излезе со податок дека 79,9% од домакинствата имаат пристап до интернет, и тоа од домашен интернет, се разбира, кои што го користат во домакинствата, а од вкупната популација која што е анкетирана од 15 до 74 години користат интернет, со тоа што 70,9% го користат интернетот скоро секој ден. На оваа статистика, значи, ја поврзуваме со растот од 2012 година, или овде ви е даден еден диаграм во кој што се однесува на порастот од и користењето на интернетот во домакинствата, односно пристапот на интернетот на домакинствата од 2012 година до 2020 година, со што се укажува дека 2019 година има 81,8%, додека во 2020 година веќе имаме мал пат, меѓутоа тоа само бидејќи станува збор за првите три месеци. Ова вас, студентите, повеќе ќе ви интересира, односно колку користите интернет. Интернетот за првите три месеци, значи, според ученици и студенти, користен 93,8%. Значи, тоа е, може да се види